Са знаята, драги мои, от всекоя година вам малтретирам, нели, и аз се появувам на сцената и тука дрънта пляс вас, вас. Вие шляс, пляс, кез, мес. Боа, но се случува смешка. И аз са имам да ви кажа мисто нещо и ваа година. Имам много спремено, може ке го посерам скетчот, може нема да го посерам. Може ке биде добро, може нема да биде добро. Е, са, тоа е, това е. Значи, боа, стварно не е фер, шо се случува. Боа, шо го прават американците, мислам. Стварно не е фер. Ке прашате зошто, ја одмак ке ви кажем. Нели снимија филм за Александър Македонски, у народот познат кути Аце наш голем маш. Ние така се го викаме. Филмот е чиста навреда за македонец. Прво и прво, тука има некои педерски аспирации. Озбилено. Значи, они са кали да го представат кути гей него. Типично амерички. Ен фраерче, ен педерче. Море, море. Потом ми звуча нещо, када съм го видел денови ветала. А фино са гледал филмо кои са най-големи педере. Фино са гледал филмо дека педере са, били и ке бидат гръците. Никой друг. Александър цело време сака да оде напред, они па цело време сака да одат назад. Ве, грчка работа, ве, грчка работа. Ај цело време му прават некои работи на Александър от позади грбо. Шо ке рече една стара македонска изрека, како и да се завртеш, гркот ти от позади. Шо? И това гърците, ей. Никогаш не могали они да се пофалат у спредниот дел, затова се фалили у задниот дел. Нормално. Затова они и повеќе внимание му обраќале на задниот дел, најнормална работа. Али затоа македонецот од секогаш не само што се е фалил у спредниот дел, туку јавно го покажувал. Запитувате оти на грчките статуи, нели? Оти не направиле статуа на македонец, свагиш. Многу материјал ке им отиде. И сега, вие, значи, македонецот се фалил со предниот дел, а доказ за тоа е, вие многу сигурно се чули за фалангата. Фалангата ти е воена формација у коцкаста форма, ус најголеми копија у фрците. Должината на копијото изнесувала 5 метра и нешто фазла. За поточни информации обратите се на професор доктор В. Топурковски. Он за аз се знае се, дури и знае шо не знае аз за него. За самиот себе. Само малце да се вратам на копијата. Ја имам податоци од и тези копија не са били копија. Да, да. Тези копија са били нешто друго. Нели има една стара изрека која вика без таквона свадба не се оде? Тоа обавезно, значи. У Македонија има уште една постара вика без копија у бој не се оде. Е, сега се има десено, некои момчиња, да ги имаат заборавено копијата, ама имале многу строги офицери, разбираш. И едениот од нив досете се наместо копијата, фат, изваде, земе си го. Знаете шо, нели, у фраците сега да не бидам. А фајте својата машко со раците. А истакнува, добро, ај ке бидам, е, по-културен, чопо го фаќа. Кој разбра, разбра, кој не разбра, молим лепо. Значи, взима машкоста и сега другите го следат неговиот пример, разбираш, и други, вика, шо го вадеш, бе? Вика, па шо проверка ке праве? И доаѓа тај десетаро строк, та гледа, уредот гледа, гледа едно, 5-6 копија, по-дълги од другите копија, тајаш. Доаѓа да види, вика, шта е ово, бре, војниче? Му вика на тај од фалангата, од македонската фаланга, му вика. Шта е ово? Копије, друже, де стару? Па одакле ово лико копије, бре? Дарба, друже, де стару? Мајка природа? Браво, и од тогајска, вики, всички ли сте вака надарени, бе? Сите, фрлај копијата и од тогајска са заменети тие старите кратки копија уз дугачки македонски копија. Сум го студирал воа Калиопи, сум го студирал. И воа има податок најден е замрзнат македонски војник од фалангата у Скопјето у Срка. Фосил. И зборот фаланга, знаете ли од дека потекнува? Фанага. Тоа било знак дека са спремни. Фанаста ли га? Фанага! Ама вие грците, они чули фаланга, фаланга, фаланга и го завикале фаланга. Ми не е чудно дека грците зборот за педери кути чоколада, малага. Не е нормална работа. Не е ли бас? Не е нормална работа.
У фалангата пръв път е употребена, кога се поробени гърците и стари гръчки записи твърдат от и на гърците им било най-убаво, кога им го свъртеле гърбо на македонците. Ама вие бързо ги стигнуват от и копията с догачки. Али най-воля приме на фалангата има доживеяно на борбата на Александър уз амазонките. Кошо би рекол, господинот В. Топурковски, вика, амазонките от тая битка сами налетава на копията. Се нижа по 5-6 на едно копие. И тая борба траяла 5 дена и 5 ноча. И своята свърстина, македонската фанага или фаланга, а покажува у северните пределе, кога на най-големата ладноча копията немаят попущено нити 1 сантим. Ема, тука. Не са подкликнали въобще, тоа го нема у филмот, а треба да се прикаже. Треба стварно да се прикаже. И дека во не е случайен момент, докажа уше една историска личност. Тоа е Марко Крале и неговиот Буздоган. Ми, имам податоци.